Во сите средни училишта денеска се полагаше државна матура со тестирање по мајчин јазик и литература, кој е задолжителен за сите пријавени кандидати. Во средното општинско училиште Славчо Стојмински во Штип денес полагаа 180 ученици. Значи денеска е првиот ден од реализирањето на државната матура, се полага македонски јазик и литература. Во гимназијата полагат 180 ученици кои што во 10 часот започнаа со полагањето на испитот. Очекуваме како изминува времето, еден по еден да издигуваат, им посакуваме успех на учениците, пријатна работа нормално и резултатите после еден месец, некаде во средината на месец јули очекуваме да излезат. Полагањето траеше 4 часа. Учениците задоволни од прашањата очекуваат солидни резултати. За мене беа лесни, справам се доволно и немаше проблем на матурата. Какви резултати очекуваат? Солидни резултати. Во гимназиите во Берово и Делчево денеска македонски јазик полагаа 179 ученици. Во Делчевското средно училиште Методија Митевски Брицо државна матура по предметот македонски јазик полагаа 89 ученици. Според правилата дадени од Бирото за развој на образованието и МОН, државната матура се полага во неколку дела. На 9 јуни ќе се полага испитот по математика, за кој се пријавени 2335 кандидати, а на 13 јуни во сите средни училишта ќе се полага странски јазик. Како и во изминатите години, и оваа најмногу матуранти избрале да полагаат англиски јазик, а за останатите странски јазици бројот на пријавени е многу помал. На 15 јуни е закажено полагање по предметите физика, хемија, биологија, бизнис, историја и филозофија. Сите испити почнуваат во 10 часот. Испитниот материјал се носи во училиштата на денот на испитите и потоа се враќа во Државниот испитен центар.